вкус кој не се заборава. Деца, не карајте се. Во Бако има за сите и картички за попуст. Бако е закон. Ова се настаните на денот. Допрва треба да се истражува дали Охридско струшки од регион е подложен на природниот феномен водена бомба. Одадена почит на загинатите бугарски туристи во Бродската несреќа пред 7 години. Наставниот процес во Општина Охрид тече без проблеми. Охридските пензионери од Радови се вратија со 3 златни медали. Најмалку 5 луѓе загинаа, голем број се повредени по несреќа што се случи на градилиште во Тел Авив. За најавените и за останатите содржини во дневникот веднаш по временската прогноза. Гледајте не. Денес во Охрид претпладне имавме сончево и топло време, а навечер со врнежи од дожд. Температурата достигна 27 степени Целзиусови. Во вторник во најголем дел од Европа ќе преовладува претежно сончево и топло време со локална облачност. На Балканскиот и Апенинскиот полуостров нестабилно со врнежи од дожд и грамотевици проследени со засилен ветер и пад на температурите. Најтопло ќе биде на Пиренејскиот полуостров со температура до 38 степени. Во останатите предели температурите ќе се движат од 17 до 29 степени Целзиусови. На Балканскиот полуостров умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и грамотевици проследени со засилен ветер и посвежо време со голем пад на температурите. Максималните температури ќе се движат од 16 до 26 степени. Во Македонија во вторник облачно со врнежи од дожд и грамотевици, ветровито и посвежо време. Ќе дува доумерен, засилен североисточен и северозападен ветер кој ќе достигне брзина до 35 км на час. Поинтензивни врнежи од дожд се очекуваат во попладневните часови и тоа претежно во западните и јужните предели. Утринските температури од 10 до 19 степени, додека пак максималните дневни ќе се движат од 14 до 23 степени. Во Охрид утре облачно со врнежи од дожд проследени со засилен источен ветер и драстичен пад на температурите. Утринската температура од 14 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 18 степени Целзиусови. И во наредните денови во Охрид ќе имаме врнежливо и постудено време со максимална температура во интервал од 18 до 20 степени. Утринските температури нема да бележат пат и ќе се движат околу 14 степен Целзиусов. Во четврток и петок услови за појава на повремени сончеви периоди. Пенасол и Стиринг Трейд ви подаруваат бесплатен редовен сервис. Подигнете го ваучерот во телевизија ТВМ. Набавете го маслото Пенасол и соодветните филтри во продавницата за автоделови Автовин. Извршете го бесплатниот редовен сервис во мрежата на нашите автосервиси или во автосервис по ваш избор. Германскиот квалитет веќе не е луксус. Пенасол и Стиринг Трейд. Big
Quick Mobile во Охрид. Футроли за сите видови телефони, Vivax, Acer, Lenovo, Prestige и други модели. Најново, заштитни фолии за вашиот тач екран за само 199 денари. Сервис и декодирање по најниска цена и со најбрза услуга. Булевар Туристичка број 73, до ординација Дарон, 078-389-104. Quick Mobile. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати. Комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона, Мороишта, Струга. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Дали Охридско-Струшкиот регион е подложен на феноменот водена бомба? Дали оваа област е плавно подрачје и дали може да биде зафатена од невреме со такви размери како што тоа беше пред еден месец во Скопскиот регион, допрва треба да се истражува. Професорот САД кој се занимава со оваа проблематика вели дека природните непогоди не можат да се спречат, но можат да се предвидат. Охридско-Струшкиот регион според својата географска поставеност не е подложен на појавата на феноменот водена бомба, но за да има поточни податоци околу тоа, треба да се направат детални истражувања во кои ќе бидат опфатени сите фактори кои придонесуваат за да дојде до овој природен феномен, кој се случи пред еден месец во околината на Скопје, кога настана големите поплави кои завршија со жртви. Стив Мекнолти, професор од САД и представник на Американските шумски служби, кој веќе 30 години се занимава со научно-истражувачка работа во оваа област, вели дека природните непогоди не може да се спречат, но може да се предвидат. Мора да се проучи каде се наоѓаат плавните подрачја во регионот, а тоа може да се дознае. Исто така, треба точно да се знае каде има многу сеча на дрва, бидејќи и таму каде што е местото оголено, многу поголема е можноста од појава на поплави. За да се случи феноменот водена бомба, важни се неколку фактори. Најпрво, за да дојде до оваа појава, треба да се судри топла воздушна маса со влажна воздушна маса во одредено време и на одредено место. Еден начин на превенција од оваа појава е кога ќе воочиме дека има некаква можност да се случи ваква непогода, да ги предупредиме луѓето за тоа, вели Мекнолти. Сето тоа се случува многу брзо и кога веќе ќе започне времето нема можност за нешто да се направи. Затоа треба претходно да се преземат мерки за да се намалат последиците од едно вакво невреме. Во САД, кога има можност од торнадо, имат развиено систем преку кој се предупредуваат граѓаните со SMS пораки дека има невреме, како би можеле навреме да се заштитат. Скопје е ризично подрачје бидејќи е докажано дека е плавно земјиште, па затоа при поголеми врнежи треба сите да бидат на штрек, вели Мекнолти. Друга причина за ваква појава е соголеното земјиште на планините кое може да предизвика ерозија, но тоа не е случај во Скопје. Сепак треба да се грижиме и да не се сечат дрвата неконтролирано, бидејќи тие се оние кои ја задржуваат водата како не би дошло до поплави во пониските места. Можностите за да се случуваат вакви природни феномени сега се поголеми од порано поради климатските промени во светот, вели Мекнолти. Затоа регионалниот центар за животна средина за Централна Источна Европа со поддршка на секторот за туризам и локален економски развој одржа еднодневна работилница посветена на механизмите за справување со поплави во речните езерските сливови.
На работилницата учествува представници од секторите за животна средина и локален економски развој и комунални дејности од општините Охрид, Вевчани, Струга, Дебрца и Дебар, од регионалните центри за управување со кризи и граѓански здруженија. Оддадена почит на загинатите бугарски туристи во бродската несреќа пред 7 години. 15 бугарски туристи ги загубија животите во најголемата бродска несреќа што некогаш се случила на Охридското езеро. Во знак на почит и сеќавање на настраданите беше положено свежо цвеќе. Представници од Охридската локална самоуправа која го организира настанот, Бугарскиот културен центар во Скопје, Охридската капетанија и гостители оддадоа почит пред спомен плочата на загинатите бугарски туристи во бродската несреќа што се случи во Охридското езеро пред 7 години. Во таа најголема бродска несреќа животите ги загубија 15 бугарски туристи при потонувањето на бродот Ирлинден во водите на Охридското езеро. Од името на локалната самоуправа и охриѓани пред спомен обележието на жртвите се обрати замени градоначалникот Ангел Јанев и при тоа истакна. Кои ваквите несреќи треба да опоменуваат, да се подсетуваме ги тоа неповторно и да се случуваат. Јас ќе кажам една друга димензија, седми пат поред е ова чествување, ова подсетување на оваа бродска несреќа, меѓутоа во годините кои што помина, морам да признам дека бројот на туристите кои што и покрај несреќата доаѓаат од Република Бугарија меѓу најголемите во градот Охрид. Значи покрај турците, холандјаните, србите, бугарите се постојани туристи кои што и текако го сакаат, го обожаваат, се воскитуваат на Охридското езеро и доаѓаат. Светлана Славова од Бугарскиот културен центар во Скопје каже дека на овој ден се обидуваат да не ги заборават нивните државјани кои трагично пострадаа. Сека година на този ден оддаваме почит на... Секоја година на овој ден оддаваме почит на невините луѓе кои загинаа. Се обидуваме да не ги заборавиме. Благодарам на Општина Охрид која секогаш ја презема иницијативата и не поканува заедно да оддадеме почит на тие луѓе. Капетан Горан Устијановски од Охридската капетанија подлечи дека по овој настан се преземаат сите безбедносни мерки за да се подигне степенот на безбедност на охридските пловила на највисоко ниво. Ние како капетанија, а воопшто и сите чинители во безбедноста, а посебно безбедноста на вода, ги правиме сите напори како да ги подигнеме тие стандарди, како да ја подигнеме пред све свеста на луѓето, бидејќи свеста на луѓето е многу пати пресудна за безбедноста на вода. Ги подигнуваме и техничките стандарди преку воспоставување на построги правила и описи при техничките прегледи на бродовите, пловните објекти и така натака. Исто така мониторингот на езерото сега преку радарите и нормално преку контролата, она што се вика проактивно работење, кога секој еден учесник во внатрешната пловидба треба да биде секогаш контролиран, односно да капетанијата како служба, односно капетанијата како дел од Министерството на транспорт, секогаш биде еден своевиден партнер во безбедноста со сите учесници во внатрешната пловидба. Само на тој начин можеме да постигнеме поголема безбедност. Досега туристичката сезона протекла мирно, без поголеми инциденти и без опасност по животите на луѓето и управувачите на пловилата, потенцира при тоа Устијановски. Наставниот процес во Општина Охрид тече без проблеми. Наставниците од средните и основните училишта досега не пријавиле никаков проблем. Нема пријави за ученици кои не посетуваат задолжително основно и средно училиште, напоменуваат од Општинскиот сектор за образование. Новата учебна година во сите општински училишта во Охрид тече без проблеми. Нити еден од директорите на основните и средните училишта од општинскиот сектор за образование не пријавил било каков проблем со одвивањето на образовните активности. Од општинскиот сектор за образование во кој нема општински инспектор, информираа дека се е во ред. Во прво одделение стартувале 540 ученици, во основните училишта вкупно 4898 ученици и 2029 средношколци. Случаи со ученици чии родители не ги испратиле своите деца во задолжителното основно и средно образование нема. Школската година започна со сите потребни согласности за бројот на ученици во паралелките и за вработување на потребниот наставен кадар. Редовно и навреме се завршени сите тендери за организиран училишен превоз и за набавка на грејење во школите, информираат од Општинскиот сектор за образование. Нема пријавени проблеми ни со снабдувањето на учениците со книги. Во сите средни училишта нема вишок на наставен кадар. А тоа значи дека нема паралелки со недоволен број на ученици во средните стручни училишта, информираат од Општинскиот сектор за образование.
Во групите на градинката Јасна Ристеска, кои работат во дислоцираните простории во селата Лескоц, Велгошти и Пештани, како и во населбата Радојца Новичич, денеска беше примена донација од играчки, телевизори, DVD плеери и косилки за треба. Донацијата е во износ од 1000 евра, а донатор е Горан Карлсон од Шведска. Во негово име донацијата ја предаде охриѓанецот Милан Стојчески, кој долги години живе и работи во Шведска и важи за потврден поддржувач на бројни хуманитарни и други манифестации. Организатор е на првиот сајм за туризам во Гетеборг, Шведска, каде ја промовира Република Македонија, а особено природните и културните убавини на Охрид. Охридските пензионери и понатаму освојуваат медали. На 21-виот републички спортски надпревар на пензионери во Македонија освоија три први места. Учеството на надпреварите го прават со голема љубов и ентузијазам и затоа успехот е загарантиран. Охридските пензионери најдобри тркачи. Тие на 21-виот републички спортски надпревар на пензионери во Македонија одржан на 3 септември во Радовиш освоија две први места во трчање и едно во екипна конкуренција женска екипа во стрелаштво, а охриѓанката Снежана Милошевска по втор пат досега е прогласена за најдобар стрелец. Сите овие резултати се постигнати со голем труд и ентузијазам на луѓето третата доба. Благица Маркулеска, која освои прво место во трчање, вели дека тоа што е пензионер не ја спречило да се занимава со оваа дисциплина која ја сака уште од дете. Од малечка никој пат не одев попат со пешачење, секогаш со трчање одев кај што ќе одев. И мислам после во времето додека бевме на работа, кога се одржуваа работничките спортски игри, тогаш беа, неколку пати на нив настапував и тогаш имам една златна, една сребрена медаља. Е, после кога се пензионирав, веќе овдека ми се отвори можност за да можам да настапувам, а сигурно со желба. Ако нема желба, не можеш да... На надпреварите во Радовиш, охридските пензионери настапија во 16 спортски дисциплини, а учествуваа 50 надпреварувачи. Председателот на Сдруженијето на пензионери од Охрид и Дебарца, Ѓорги Трпчевски, вели дека интересот кај членовите е голем и на ваквите надпревари учествуваат со многу љубов и ентузијазам. Ентузијазат, да, ги точно. Красит и сите идат од желба што сакат да спортуваат, а не да за некоја награда да добија. Награда му е овие медали што ги даваме и друго... И дружбата. А дружбата, иако ги почестиме, бо реко, вака, кај ше ќе одат. Иначе другиот немаат посебни награди, да речеме за... Е, па че речи некој одат за да бидат награди. Не, тоа не е специфично во моментот. Точно. Задоволство. На републичките спортски надпревари учествува 1200 пензионери, од кои 500 спортисти од 20 здруженија во републикава, кои се надпреварува во 11 дисциплини. Охридските пензионери има свои забележителни настапи во фрлање со ѓуле, стрелаштво, тргање јаже и друго. Овој успех е по шести пат направен и втор пат тајниот пехот го освојуваме, што во сегашните изминати 21 надпревари никој тоа не го направил и ние сме единствените кои што тоа го постигнатме. Нив покрај тренер ги придружуваше и лекар кој се грижи за нивната здравствена состојба. Ваквите приключења се од пензионери кои во години, тие пензионери напорно тренира скоро месец дена и до сега не се десило нешто да не е ова од наша страна да нема медицинско лице, али и не се десиле некои повреди што стварно е за нас многу добро. Па и сега на ова такмичење немавме некои проблеми од страна на тие повреди кои на пензионерите. Републичките игри се одржаа по повод 70-годишниот јубилеј на Сојузот на пензионери на Република Македонија и 25-годишнината самостојноста на државава. На игрите делегацијата од Охрид ја придружуваше заменик градоначалникот Ангел Јанев. Сдруженијето на граѓани за ретки болести Живот со предизвици и оваа година ја продолжи традицијата на учество на искачувањето на највисокиот врв во Македонија Голем Кораб.
Членови на планинарскиот клуб ЗПК Кораб го поставија знамето на Сдруженијето «Живот со предизвици на врвот». Поставувањето на знамето на Кораб е символична активност која се одржува за подигнување на јавната свест во однос на ретките болести во Македонија и предизвиците со кои се соочуваат луѓето со ретки болести и нивните семејства во секојдневниот живот. Благодарни сме на сите што не поддржале досега и ја продолжуваме соработката и понатаму. Се надеваме дека ќе придонесеме како здружение и днината на луѓето со ретки болести да биде и днината која тие ја посакуваат, вели Весна Алексовска, председател на Сдружението на граѓани за ретки болести «Живот со предизвици». Во денешното ТВМ Ретро за финансиските проблеми на Организацијата на потрошувачи на Македонија во 2009 година и незаинтересираноста на локалната самоуправа и државата за нејзино финансирање, со што се доведе во прашање постоењето на оваа организација. Сек на парите од странските проекти наменети за јакнење на сервисот за заштита на потрошувачите. Сега неизвестно е дали граѓаните ќе останат без сервис кој ќе ги штити нивните потрошувачки права. Организацијата се соочува со сериозни финансиски проблеми и е доведен во прашање на нејзиниот обстанок. Државата и локалните самоуправи се без слуг за законската обврска да ја финансираат оваа организација. Во иста ситуација и Охридскиот огранок или Татјана Тасеска од ОПМА, а локалната самоуправа е пасивна досега, додева таа. Организацијата на потрошувачи Охрид претпоставувам дека прави направи за некакви средби, меѓутоа ние имавме само една средба со градоначалникот на Охрид и тоа беше во оној првиот мандат, значи може би пред 4 години, кога градоначалникот покажа добра воља и ќе се заложи. Меѓутоа, сепак, еве, помина толку време, не се помрдна нешто многу од место. Советот беше формиран формално, меѓутоа тој никогаш не почна да функционира. Прво, составот на Советот не беше адекватен, онака како што беше пропишано со закон, требаше да се направи некаква промена. Организацијата на потрошувачи како сервис на граѓаните не може да биде финансирана од бизнис секторот како другите организации. Во тој случај би била доведена во прашање нашата независност и објективност, додава Тасеска. До сега нашето финансирање беше претежно проектно, односно овие организации се финансираа од странски проекти. Меѓутоа, како поминува времето, значи странските проекти се помалку даваат финансиски средства за оваа намена, бидејќи со сите билатерални договори практично државата и локалните самоуправи треба да го преземат финансирањето на организациите за потрошувачи, уште повеќе ако се има во предвид дека тие представуваат сервис на граѓаните од една страна, а од друга страна дека тие не можат да бидат финансирани, односно да взимаат донации од бизнис секторот, која што е можност, например, дадена на другите невладени организации, бидејќи во спротивност, нивната објективност би била доведена во прашање. Од Државниот пазарен инспекторат нагласуваа дека во соработка со ОПМА, во изминатите години биле единствени кои успешно ги решавале оштетените потрошувачки права на граѓаните. Надеж дека сепак потрошувачите ќе има каде да ги бараат своите права, за расипаните прехранбени производи, апаратите од бела техника, па се до правата како пациенти или корисници на останати услуги, добили од Министерството за економија. Министерот Фатмир Бесими на средбата со представници од ОПМА ветил од наредната година повеќе пари и обстанок на организацијата. Да ги погледнеме и вестите од светот, еве кој настани ги издвоивме за денес. Светот денеска. Разговорите за Сирија на председателите на САД и на Русија Барак Обама и Владимир Путин траеле еден час подолго од планираното, соопштил портпаролот на Кремљ Димитри Песков. Тој неодредено изјавил дека состанокот поминал добро и дека работата ќе продолжи. Предходно состанокот на државниот секретар на САД Џон Кери и на рускиот шеф на дипломатијата Сергеј Лавров на маргините на самитот од G20 што денеска завршува во Кина не дал никаков резултат и во однос на Сирија разликите остануваат, изјавил представник на Стејт департментот.
Германскиот министер за надворешни работи Штанмајер неодамна изјави дека мирот во Сирија е невозможен додека на власт е Башар Аласад, со што алудираше на поддршката што Русија му ја дава на сирискиот председател, пренесуваат медиумите. Белата куќа соопшти дека Обама пред средбата со Путин на самитот G20 се сретнал и со францускиот председател Франсуа Оланд и германската канцеларка Ангела Меркел, со кој разговарал за ситуацијата во Украина. Најмалку 5 луѓе загинале, а голем број се повредени по несреќа што се случила утрово на градилиште во Тел Авив. Израелската полиција изјавила дека се срушила зграда во изградба, односно гаража на повеќе нивоа, а локалната телевизија Канал 10 тврди дека причината за рушењето е тоа што кран паднал на зградата, пренесува Асошиејтед Прес. Според првичните информации се предпоставува дека околу 30 лица биле на градилиштето во моментот кога се случила несреќата. Уредникот на весникот Харек на Твитер објавил дека 7 лица биле спасени, а околу 15-тина се уште биле заглавени во рушевините. Се стравува дека бројот на загинати ќе се зголеми. На местото на несреќата веднаш пристигнал голем број на амбулантни и полициски возила, како и израелската војска за да помогне во пронаоѓање на затрупаните. 5 лица се повредени кога група демонстранти влегли и ги запалиле просториите на телевизиската станица Интер во центарот на Киев, соопшти редакцијата на овој ТВ канал. Во соопштението се наведува дека повредените се хоспитализирани и дека многубина вработени претрпеле шок и се здобиле со изгореници на лицето. Украинската полиција уапсила 6 лица осомничени за учество во наредите и нападот врз ТВ станицата. Предходно, околу 20 лица поставиле шатори пред зградата на ТВ станицата и почнале да извикуваат пароли со кои ги обвинувале нејзините новинари за проруски ставови. Подоцна запалиле автомобилски гуми во близина на влезот, а 15-тина активисти упаднале во зградата и ја запалиле редакцијата. Венецуелскиот председател Николас Мадуро на островот Маргарита го дочекале бесни демонстранти и го натерале да бега. Видеоснимката која се појавила на социјалните мрежи го покажува инцидентот кој се случил кога председателот Мадуро пристигнал на Маргарита да отвори блок социјални станови. На снимката наводно се гледа Мадуро како трчан из насобраните луѓе кои го навредуваат. Мадуро е се понепопуларен во земјата која минува низ економска криза и неговите противници со денови демонстрираат поради бројните недостатоци и бараат негова оставка. Неколку интересни моменти забележаа новинарите на самитот G20. Меѓу другото, проблемите на новата премиерка на Велика Британија, Тереза Меј, со протоколот и шегата на Путин за шефот на турската разузнавачка служба. Имено Меј на средбата со Путин не му пружила рака за да се поздрави и веднаш седнала, што не е по дипломатските правила. Сепак Путин ја повикал да се ракуваат и да се сликаат заедно, пренесол руски спутник. И преведувачот не бил на висина на задачата, па Путин неколку пати морал да ја повторува последната реченица. А пред состанокот со Ердоган, рускиот председател се пошегувал на сметка на шефот на турската разузнавачка служба. Ако шефот на разузнавачката служба е овде, тогаш ние нема зашто да зборуваме. Тој сигурно веќе се ви има пренесено, се пошегувал Путин. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првото издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.